Веќе неколку години наназад, според конкурсот за запишување ученици во јавните средни училишта во Република Македонија, се објавуваат и конкурси за паралелки на албански јазик во Битола, но досега не се случило да има доволен број за нивно формирање. Според конкурсот за учебната 2017-2018 година, објавен во март годинава, во Битола се отвора можност 102 ученика образованието да го стекнат на албански јазик, односно предвидено е две паралелки на албански јазик да се отворат во Средното општинско училиште Таки Даскало, додека пак третата паралелка да биде во Средното медицинско училиште Доктор Јован Калаузи. Оваа информација предизвика низа реакции. Од секторот за образование при општина Битола велат дека ваков конкурс се објавува тековно секоја година, а за да се оформи паралелка потребно е да има минимум 24 ученици. Немаме разграничувања дали е македонска, дали е албанска паралелка, дали е паралелка на турски наставен, на српски наставен или на друг наставен јазик на кој што имаат можност националностите да учат. Значи, паралелката е за број на ученици, без разлика на националноста, се оформува со минимум и максимум до 34 ученици. Меѓутоа, од изминатите години кои што ние ги следиме во процесот на упис и запишување на ученици во средните училишта, досега во општинските средни училишта во општина Битола немало доволен број на ученици кои што ќе оформат таа паралелка, се разбира и треба да ги исполнуваат и условите кои што се понудени во конкурсот, односно треба да имаат определен број на поени, бодови, за да можат да го направат и да ја остварат својата желба да се запишат во средното училиште каде што сакаат да го продолжат своето школување. Во конкурсот кој го објавува Министерството за образование и наука стои дека во прва година во Таки Даскало предвидено е отворање две паралелки со настава на албански јазик. Едната паралелка ќе биде за гимназиско образование, а другата за градежно-геодетската струка, геодетски техничар. Во медицинското училиште пак предвидено е отворање една паралелка со настава на албански јазик, што значи на албански јазик ќе се учи за медицински сестри.